Zdravo, zdravo na site. Ovije nekoliko minuti se družime zajedno. Sam Mirjam Brusova, stanova zborzena prekrasna majka, koja сега директно од Киев. Заедно ќе помобитиме, се договоривме со заедничко нели кафе, а исто така не се ни договоривме, но имаме исти фризури. Така да, здраво, здраво, Мири, и како си? Здраво, здраво на Адица, здраво на сите што ти ја гледате и мисијата. Така да, баш ми е драго што ќе збориме за оваа тема. Мери, ти си во Киев, па кажи ни како е тамо, како вие се справувате со сето ова настаната ситуација со коронавирусот? Па, сега ги смалија мерките и иако на самиот старт одма стави онака баш строги мерки, одма чим се појави и првиот заразен, одма се стана школи, градинки работа, метрото престана да работи. И немавме строг полициски час како во Македонија, но сите гледавме повеќе да сме дома. И сега последнава недела отворија продавници, оние што се само продавници, а трговски центри уште се затворени, но ето така, на некој начин кажа дека оке се борет, нели, да не се прави никоја дополнителна паника. Така да. Така. Ние се надеваме дека се ќе заврши што може, нели, што поскоро за повторно да се вратиме во нормала, да можеме да шетим, да шетаме, да си го вратаме живот како што нели ни беше. Мири, ти, како што кажав, живееш во Киев со свој сопруг и малата преслатка керкичка Марта. Кажи ми, како се справи со таа ситуација, нели, со таа преселба, што највеќе ти падна на тешко, ти дојде тешко? Па, јас кога го запознав сопругот, бев, нели, кога решивме дека ќе сме заедно, знаевме, свесни бевме дека тоа нема да трае сеја врска од 3 години на далечен на Скопје е Киев, него знаевме дека едниот ќе треба нели да се пресели и бидејќи супругот овде беше стамбено сместен и имаше да кажеме подобра работа него што јас имам во Скопје и некако решено бев од сам старт дека јас ќе треба нели да се преселам и кога тој момент дојде ја бев веќе како да кажеме психички подготвена за преселба плюс и тоа што јас имав предходно живено само во друг град и никако знаев и што ме чека и она кога идеш со став дека назад повеќе нема, него идеш таму, значи тоа и никако целата таа, како тој приоден период тежо ќе да таму првите 3 месеци до година, стварно е, например, тешко е додека стекнеш до верба и во луѓето, и во средината, и нов дом, и све никако, но мислам дека многу добро се најдов, така да не го памтам тој некако лош период и така, мислам дека се пројде во најдобар ред.
Така, а знаеш што, јас мислам дека ти треба да добиеш титула за за упорност и позитивност, бидејќи како што кажавме, ти си само сама, немаш помош, сопругот нели работи, мора да патува. Мислам дека стварно ја заслужуваш таа титула, бидејќи си навистина инспирација на многу мајки. На пример, твој совет до оние кои што сака да се преселат во друга држава, кои што се сами со своите дечиња? Па не знам никој совет. Стига, например, и едноставно да не гледаат назад што било. Значи, тоа е сега да кога ќе станеш мајка, едноставно самиот живот ќе ти се смени. Опа, самиот живот ќе ти се смени, но... Совете значи тоа да не се враќаат назад, да се отворат кон нови пријателства и познанства и да се прифаќаат новите, да кажеме, тамошни, не знам, навики, не знам, буѓе, така да, ете, тоа е тоа. По своје време. Да шетаат, да, например, да запишат некој, да речеме, курс, па макар и да е, например, онлайн. Јас, например, многу такви курсеви одев, дали за готвење и за фитнес од кога беше. И знаете, таму тогаш имате некаков контакт со други луѓе, па го учите и јазикот и некако повеќе ќе ви проаѓа полесно денот, ем ќе ви видите како размислуваат, например, дони. Така, да се адаптираат на таа средина там. Да. Мири, ти си дипломиран економист, порано нели шминкерка и кошарска судика. Што најмногу те исполнуваат тие професии и зошто некој од нив не успеа нели да ги работиш? Јас кога бев во Скопје, пред да се преселам, ги работев сите три. Значи, во сите три бев активна, се стекевам. Немав слободен ден година и пол. Значи, немав ден да не шминкам, немав ден, значи, или тој ден шминкав, или идав на работа, или судев. Значи, немав празен ден. Како успеа во сето тоа да се организира? Па, немав, например, понеделник до петок идав на работа и плюс судев, плюс среда до петок и шминкав, ако и имаше нешто, сабота и не едала сабајле шминкав па судев и некако цело време така тоа беше. И кога се престалив тука, едноставно престанав со све и решив сега што ќе нели правам. И кога се роди Марта, бидејќи само немаше никој да ја притичува, значи јас цело време сум со не за супругот, не да кажем го пак, и некако ниједна професија, нити швинкање, нити судење, не го дозволува тоа. Значи, јас сега да ја оставам Марта и да треба да одам, нели, дали да судам или да швинкам. Пробав да судам, но требаше многу да се патува, така да цената ќе беше да земаме ние дадилка која што ќе е цел ден. Значи, кога јас ќе сум на пат, три дена, она да е со не зашто јас едноставно не можев тоа да го направам. И едно... така да решив дека стави крај нели на тоа. За шминкањето истото, значи јас треба да одам таму 5-6 сати, треба да најмам некој друг да седи. Така да, а во меѓувреме се разви и богот и
програмите и реално стига, а ако сакам јас да наоѓам друга работа, например, како економист, тогаш ќе треба да го затворам глобо, да ги затворам сите програми, затоа што овде се работи 8 активни сати, сат времето е за жучек и плюс нели транспортот од одење и враќање ти дома не си 12 од 10 до 12 часа и плюс овде градинка има од 3, така да Марта се ми е 2, значи уште една година дека јас ќе сум по цел ден, да кажеме, и вака е напорно, значи кога треба да будеш блок и треба и програми и нели да следиш све, така да плюс уште една работа нема да, во блиско време нема да ми треба. Така. Мери, ти си една од ти си една од на Инстаграм профилот кој што има многу многу следбеници. Станува збор за твојот иста профил Моја фитнес мама. Ајде малку околу тоа како ја реализира таа желба и што се случува бидејќи има нели маратон со беба, а нели тренер по постпородилно вежбање, како дојде до таа идеја и колку време знае да ти одземе сето тоа, а нели ставање на постови, совети, детали нели од твојот секојдневен живот, малку повеќе да ни раскажеш во врска со тоа. Идејата за профилот се појави од кога јас го среди проблемот со дијастаз. Мислам уште кога се роди Марта, јас сакав да почнам некој блог за, например, мајки само, но тогаш кога сакам да почнам почнав нели да да слабеам затоа што се поправив многу и стомакот ми е остана само по 3 месеци кога треба више природно он да се дае некако вратен кај кај мене он беше како 6 месеци бремена, така изгледа. Okay. Да, и решив нели да работам на случај бидејќи претходно јас сум си имала да кажеме стомак, но не например така, нели. И запишав една програма за вежбање, исто се викаше како демек послем пород, но видов таму послем петиот тренинг дека ме пати кичмата и нели прашав што е ми кажа, ништо не е продужи и јас продужив, јас завршив програмата, но се укочив скроз во кичмата и немав никој резултат, никој имав само стегнато тело. Килограмите стоја и стомакот, значи така, малце подсобран. Так. И тогаш почнам да читам за дијастаз, се измери, видов дека имам 4 прсти, а некаде на средина на програмата имав 3. Значи, он мене ми се имаше зголемено и ме фати некако копаника, нели што е што треба да правам. Да, и најдов друга програма каде што беше специализирана за овој проблем. Така да ја извежбав скроз, го намалив на 2 прста, што е нака баш успех и решив дека јас сакам да го пренесам тоа и во Македонија. Така да бев тука на курс, работав со фитнес тренер, што е баш околу тој проблем, она и ми, како да кажам, ја
прашува таму до маратон со бебе, дока и третата група, значи за секој проблем што ќе се јавеше кај учесниците кај мене, јас, например, ако не знам јас, ја прашував не знам, така да стварно некако, еве, више не знам кој е поред 12 маратони, стварно пројдоа многу мајки, многу проблеми се решија. Сега, колку ми одзема тоа време, да кажеме, кога имам маратон, тоа е, како да кажам, секојдневно правење, постови, постирање, правење на целата програма, снимање, плюс блогот, значи, стварно е, како да кажам, одзема стварно добро, да, и видно, време, да. И поради тоа, сега сите програми ќе ги ставам на платформа, така да кога ќе се, кога ќе влезе нека таму ќе се паун ќе си ги читам. Додека до сега беше секој ден јас на пример ставав. И стварно е, како да кажам, напорно. Но стварно ме исполнува и онака ми дава елан која ќе видам, например, мајките како имаат некоја трансформација, кога ќе ми пиша дека леле, значи си променив живот, си променив све, значи фала ти, која ќе видам ди ја стас намален од 4% на 2 за некој краток период, и стварно не ми е, да кажем, оно, одзема времено не ми е, да кажеме, тоа да ми мине мака, да јас сум сега исцрпена, па да не можам тоа да го правам, значи стварно не е тоа, одзема времено кога нешто не го гледаш како работа, не го гледаш како секој дневја и не ти е, како да кажам, работа, како да кажам. Тоа е сепак голем успех за тебе. Баш такав и затоа да те прашам. Моја следно прашање, нели, благодарение на тебе, многу мајки ги симнаа вишокот на килограми, се чувствуваат стрекни и исполнето во своја сопствена кожа. Може да ни открие, да ни го откриеш редоследот на исхрана и колку пати во неделата треба да вежбаат? Вака, во програмата целото мене е од нутриционист и она си дава доручек-ручек вечера, но некој редослед би бил станувам, вода пијам и онда таму минимум сад не јадам ништо до 3, него сум, например, активна, дали нешто чистите, шетате куче, што и да, е потоа зимате си, јадете доручек, па си јадете ручек, па вечера, овошје да е застапено во, нели, да го имате на дне, јевно мени, ручекот да е обавезно со салата. Така да тоа е на кратко, да се бие вода, да се изфрлат сите оние шекери, су поместнати, производи млечни, од млечните, например, урда и кефир само, значи, ета тоа е на кратко околу исраната, а околу вежбањето, па ако сакате да ослабнете, да намалите, минимум 4 пати недавно до, да кажеме, 6. Све зависи, нели, колку сте активни вие, како ќе вие тренингот тој ден, но ета, нека 4 пати минимум недавно.
Така. А, добро, Мери, мене, кога ќе ме пофалиш за мојата физичка активност, бидејќи на вистина го сакам фитнесот, нели, рековме дека треба да го задржиме тој дух, треба самите ние да си даваме волја за вежбање и бидејќи така, на вистина, ќе се чувствуваме многу, многу подобро во нашата кожа. Знам дека немаме време, но сепак мислам дека можеме сами да си го направиме времето, сами да го организираме и да вметнеме, нели, неколку вежби. А каже ми, еве совет до неа како да го да ја задржат волјата за вежбање и да не се откажуваат. Да нема ајде утре ќе го направам тоа, утре ќе вежбам и така натаму. Баш така сега да пишам поза околу тоа. Значи, стварно волјата, значи кога сакаме ние да направиме промена, значи јас еве сакам рамен стомак, ама знам дека рамен стомак не оди со на пример благо. И сега јас бирам или ќе јадам благо или ќе имам рамен стомак. Двете нема. И значи тоа да. треба да се одвои. Што сакам јас на пример сега. И сега тоа сигурно дека ти ќе на пример каснеш благо, ама да имаш барем некој период кога ти стварно нема да внесуваш ништо, да кажеме, благо. И сега, например, волјата најдобра да е, например, нас, да не е заради супругот, заради детето или заради некој друг, затоа што кога е за некој друг, тоа кратко трае. Например, ако е за супругот, јас ќе се направам тип-топ и он кога ќе ми каже браво, супер, и јас одма се ќе се вратам на старото. А доколку е за вас, тоа ондак трае и со секој ваш резултат, вие сте горди на самите себе, затоа што јас сум успеала денеска да си ја остварам желбата да одвојам време за себе. И стварно, после секој тренинг, вие ќе се осеќате и по-расположено и посрекно и посто, да кажеме, елан. Така да, знам дека е на стартот тешко, например, се нема навика за секој ден или за секој втор ден, или се нема навика да се готви здраво, него се готви или по својата рутина, но знаеме дека за нештото да стане навика, треба да се повторува секој ден. И сега кога јас еднаш, два пати, три пати, четири пати, онда ќе ми стане навика и нема да ми треба никој ни да ме потурне, него тоа ќе си оди самото од себе. Така, Мери, каже ми, дали треба да јадеме пред вежбање и што треба да јадеме после вежбање? Па, бидејќи јас не ги ограничувам дали да вежбаат сабајле или навечер, затоа што секој има различно слободно време, но да вежба сад време пред, да јаде сад време пред вежбање, и после вежбање барам 40 минути. Сега, например, најбове да кажеме да вежба не е најбове, него да кажеме да вежба пред да, например, има ручек, после ручекот да има сад време, па да извежба, па да пройде уште сад и да вечера и да затвори све. Значи и вежбал, и јадел, и све, и онда крај. Си прави други активности и следниот ден си доручкува. Но доколку вежба касно, онда вежба и оди, нели, одма да спија, затоа што има ризик дека усвари сигурно ќе се пријаде после сад. Но друга страна која се работи за
дуелки само им, например, кажувам, и доколку вежбаат касно, ова весно после тренингот да или да ја дуелат вечерата или да изедат нешто нешто плюс, нели. Е сад, доколку се работи за правење на мускулна маса, онда се оди 20 минути и после тренинг со протеин шейкс, во кој има и овошје, е после тоа си оди нели главниот оброк за тој ден. Така да, секој со различни цели, со некој сака да ослабне, некој мускулна маса, но повеќето што се е кај мене се мајки кои едноставно сакаат нели да имаат да ги се задоволни од своето тело, па и не одиме со некои протеински шейкови, него и идеме на едно балансирано нутриентно богата храна. Така. Мери, нели ти спомена за диастазот, а може ли малку повеќе да ни објасниш во врска со тоа, а кога се појавува и кога може нели веќе нели личноста кој што го има, како треба да се справува со сето тоа, и во продолжение ќе го погледнеме и видеото од тебе за диастазот, но нели сепак малку повеќе ти да ни објасниш. Вака, диастазот се јавува поради тоа што нели во текот на бременоста, двата стомачни мускули средните се прошируваат и нели расте плодот. Оние двата мускули измеѓу нив имате, како да кажам, како газа една, како да кажам, та ги спојува. И она таа, како да кажеме, газа, го држи стомакот и сите органи кои се внатре. И сега, што се случува кога ќе се роди детето, таа, да кажеме, газа е расширена. Е сега, доколку е многу, значи таму иде 5 прста, 4 прста, буквално, она е, како да кажеме, растегната, прозирна, или скината. И органите одат напред. И, уствари, затоа се дешава да имате испакнат стомак, кој со вежбање не може да се собере, она класично, со, например, планк или оние крени стани, затоа што кога правите вие крени стани, они мускулите пак се пузират и се расшируваат. Наместо да ги соберете, вие ги расширувате, затоа што таа, како да кажам, газата, тој дел кој што треба да ги спојува, повеќе не работи таа функција. И ние работиме на, значи, тоа да се соберат тие мускули, кога се работи таму до 3 прста, 4 прста, успешно може да се собере. И веќе оние 2 прста, 2 и 7 прста, овде во Украина по најново не се гледа како проблем, него се гледа како норма. Например, ако мајка има таму бебе, тоа е година дена, и мајката го собрала до 2 прста, тоа се гледа како супер, само да одржува мускулите. Е сега најдобро е да се одма чим се установи дека имаме диастаз, одма да се
Da se počne so tri mani, naprimer, ako se so carski res, može da se prava samo težbi za diastaz, oni se onaka mnogo na naj osnovni bivnik in vi v toj moment ne možete da pravite klasičen trening, a dolgo kot smete ili ste prirodno porodena, pa tam postem šestata nedela, vekaj možete da počnete da rabotite, za da go soberete in on najlesno se sobira do 6. mesec in zadolžitelno je, da imate ubava ishrana, da vežbate celostni treninci so to, što site vežbe, koji se za stomak, koji ne smete da gi pravite, naprimer plank, site, što se so krevanje, vi smete samo statika. I evo jaz na video to se predlog tri vežbe za diastaz, no napomenuvam, da treba da ima dobro konstruktiven trening za i za noze, i za karnica, za rate, za sve, plus hrana, plus za znovini vežbe za diastaz, da da on dade res upad. Така. Добро, сите оние можат нели сега да го погледнат видеото, а и за секоја нели некој совет секој може да се обратат на тебе, бидејќи ти си тука за да им помогнеш. Да, а мене колку си ти задоволна од резултатите на маратонките и дали очекуваме некој следен проект? Вака, ја ептен сум, значи сите кои што ја следеле, кои биле онака кои прателе и хана и вежбања, стварно имаат резултати, дури и подобри него што јас имав кога јас вежба, така да стварно ми е драго што, например, многу мајки го решија овој проблем, дури имав мајка која дојда со 5 прста диастаз и папочна кила и ја чекаше операција за пете работи и за папочна кила и за диастаз, но ми каже, еве јас ќе пробам дали или ќе го соберам или не. И стварно проба следен маратон, она стигна до 2 прста и хирургот кога ја видел и кажа, не знам што си правила, битно продолжи така, никако да престанеш. И направија операција за папочна кила, диастазот и го средија, но едно е кога се работи и се собира диастаз од 5 прста и кога се собира од 2 прста. Така да, кај не се скроз беше и иски на тој дел, и иако беше 2 прста, требаше да се поуправи и значи тој простор. Но доколку немате папочна кила и доколку не ви е уништен толку тој дел, он так два прста е скроз нормално. Така да, за овој проблем папочна кила и диастаз најстручни се хирурзите и они уствари го следат тој цел процес и они само можат најточно да ви кажат дали имате два прста, дали например 5. Иако јас и вие самите можете да се измерите колку имате, но они кажуваат онака 100% ти имаш 2 прста, там 5 прста, ова треба да правиме, она треба да правиме, така да они се најстручни за тој дел. Така, гледаш, Мери, што би правиле ние без теб?
Još koliko su potrebne na mnogo, mnogo majki. A kako što kažeš, manili si kodnevno postiranje na statusi, nekoj recepti, detalji od tvojot privatan život. A kako ti uspevaš da go slučuvaš svojot privatan život i kako se slučuvaš svo negativnite komentari, koji što za žal neli znala da bi da napišem? Pa, ja iskreno očekujem da su mi po, na primjer, da ima i po poveke negativni komentari, no stvarno to se mnogo, mnogo rijetki neko da ti, na primjer, s tega piše. Ja stvarno to neko gledam kako lično, jednostavno, site imame požden, site imame različni pogledi. Jedan post ili jedno story, jedan će go vidi na jedan način, drug na drug način, i ja to nego gledam direktno kako napad na mera nego, i jednostavno tvoj čovjek ima pogled tako. Naprimer, što znam, koga ti se rješite da otvarate profil i da je odjaven tip, vi treba da ste, da kažem, spremni i na nekoj navedi, da, no stekako deka ne je dozvoljeno, stega nikoj treba da te navreduva, da ti pišuva, ne znam, pogrdni zborovi, i znate to, koliko i da ne sakate nikogaš da dojda tije poši zborovi, znate, minuta, dve, znate, izvadat od kolosek, no na kraj krajeva to je, kako da kažem, samo jedan napišan zbor, i jaz jednostavno ki si ja projdam ta poraka, toj komentari, znači, to je, znači, ja od koga otvorim profil, stvarno to mi je kako nikoja lekcija i učenje za sve prethodno što sam čitala po knjige, kako da se gledame kon Google, kako da imame razbiranje kon sekogo, kako da go održime toj vnatrešen mir bez razlika da li neko ne napadja ili ne, ili naprimer to deka tujoto mislenje je samo tujo, i deka ti ako znaješ koji si, deka to ne može tebe da te povredi. Ako ja smetam deka sam dobar čovjek, deka pravam pravilno, i svega niko ako mi kaže ne miri, ti greška si, vakva si, takva si, znači tak. Ne može mi na to da me povredi toliko da ja svega mislim deka ja sam loš. Ili, na primjer, ili nekoj sovet ili kritika, koga ki mi je dobro namerno na se gleda, ok, miri, može bi ovdje si zgrešila, može bi ne bi trebala ova vaka da go, na primjer, napraviš, toga što ja to go prišivajem. No to je, se gleda koga je nekoja kritika dobro namerna, koga je samo napravi i nema logika jednostavno so to što go, ili pa ti prevrtal nekoj zbor, ti prevrtal nekoj status, nekoja misla, i tako da jednostavno gledam da ne davam značaj na nekoj takvi raboti, nego snimam svoj dom, neli Marta, i se sad fokusiram na tije ubavi raboti od života. A Miri, za kraj ovaj prekrasan razgovor, da li sakaš nekoga da pozdraviš? Pa ime, pozdrav do tebe, do site gledači, do mojte pratači, tako da ne znam, do mojeto semestvo, ne znam kako da pozdrav. Така, а Мери, па ние да те очекуваме да ни дојдеш во Македонија? Па да, јас требаше да дојдам сега мај, но сад со целиот карантин, така да ни знаеме... Ако се обложите?
što majka mi da zboratnak štuke bide, mi kam sigurno ima 6 mjeseci, sigurno od kada znam kako štuke bide. Tako da, prva prilika koja će se dade, će dojdem ja si kako. Tako je si se vidimo, ubavaju što je naš... Вак убаво да си помобитима. Јас ти благодарам за прекрасните совети. Остани таква како што си. Голем поздрав до сите вас таму. И многу-многу приготки до малата Марта. Па се надевам, како што кажав, дека повторно ќе се видиме, за повторно вака да помобитима со заедничко кафе. И да ги поздравиме и сите онени кои што не гледаат. Останат во добро расположение и голем поздрав од нас. Чао, чао! Фала ти, Надя! Чао!